Тоа место беше на видик на ловците и секако, ако се придвижеше, тие ке можеа повторно да ја лоцираат. Таа ги имаше маскирано незините траги, веројатно со скок настрана, па младите загари не можеа да ја пронајдат. Едноставно продолжија по некоја стара трага. Во случајов, ловците се покажаа подобри од загарите. Поточно, лисицата ја пронајде искусниот ловец Моме со неговата група. Потоа, тие колегијално, испоред ловечкиот кодекс и бонтон, му ја однесоа на постариот ловец, кој што ја имаше одстрелано лисицата. Притоа, како што е и ред, му честитаа за добриот погодок и за добриот примерок. Нашата денешна ловечка прошетка ќе ја имаме со ловците кои што одат во лов на штетен дивеч, поточно на волци и на лисици. Се наоѓаме кај селото Чифлик и ќе се движиме заедно со хајкачите кон реката Пчиња. Поточно ќе се лови во пределот на десната страна од незиниот брег. Инаку, како што е ред при вакви хајки, ловците од ловечкото друштво Пчиња и други ловци од републиката, откако се собраа на договореното место и време, прво направија распоред и план за хајката по групи. Секако, притоа беа респектирани предлозите на присутните ловци. Ред е да се спомне дека ваквите хајки представуваат и редовна годишна обврска на ловечките друштва, како што представува обврска и редовните организирани групни пребројувања дивеч во ловиштата со кои стопанисуваат. На повисоките места, таму каде што беа предвидени ловечките заседи, не можеше да се стигне со автомобил, туку само со теренско возило или со трактор. Повеќето ловци дотаму отидоа пеш. За тоа време другите ловци сочекаа извесен период и дури потоа ја почнаа хајката. Ловечките засети беа поставени високо на ридовите над реката. Пейсажите што се откриваа оттаму пленуваа и ја потикнуваа фантазијата. На осоите снегот се имаше задржано, па шареноликоста на пределот му придаваше зимна белузлава убавина на хоризонтот. Ловците, распоредени на заседите, беа тивки, само од време на време се придвижуваа заради студенилото и лаењето од загарите. Беа видени неколку волка, но далеку од дострелот на ловците. Тие се многу предпазливи и ретко паѓаат во заседи, бидејќи самите се добри ловци, и многу успешно се провлекуваат покрај нивните гонители. Кусо кажано, во природата, сликата за волкот е сосема различна од таа што е, на пример, во приказните. За лисиците пак може да се каже дека е обратно, и може би затоа и беа одстрелани неколку лисици. Една лисица беше одстрелана близу местото каде што бевме лоцирани. Притоа, интересно беше што одстреланата лисица падна стотина метри подолу од местото од каде што и беше пукано. Тоа место беше на видик на ловците и секако, ако се придвижеше, тие ке можеа повторно да ја лоцираат. Таа ги имаше маскирано незините траги, веројатно со скок настрана, па младите загари не можеа да ја пронајдат. Едноставно продолжија по некоја стара трага. Во случајов, ловците се покажаа подобри од загарите. Поточно, лисицата ја пронајде искусниот ловец Моме со неговата група. Потоа, тие колегијално, испоред ловечкиот кодекс и бонтон, му ја однесоа на постариот ловец, кој што ја имаше одстрелано лисицата. Притоа, како што е и ред, му честитаа за добриот погодок и за добриот примерок. Откако заврши предвиденото време за хајката, ловците се прибраа полека на договореното место за ручек.
Тоа време се искористува и за дерење на одстреланиот дивеч. Поточно, тоа им се препушта на поискусните во тоа, например, како што беше при оваа хајка на ловецот Мусли. Инаку, при ваквите собирања после хајките, без разлика дали се успешни или не, тоа секако се остава на ловечката среќа, се палат големи ловечки огнови. Заеднички се пече и се подготвува јадењето што е понесено, а потоа и се руча на отворено. Ловците при тоа другаруваат и се договараат и за идните активности. Тоа е и крајот на ловниот ден. Тогаш, според ловечкиот ред и дисциплина, пушките се веќе испразнети и спакувани, па ловците можат и да наздрава со домашно вино или ракија, што повеќето од нив сами ги произведуваат. Неодминливо, тогаш почнува и плетењето ловечки приказни за ловниот ден, што ловците го поминале во прекрасниот планински амбиент на Република Македонија.